Една од најубавите дела во историјата на класичната музика, магичното реквием за мојот пријател, беше изведено во Македонската филхармонија. Авторот кој ја создаде музиката за филмовите на гениалниот Кишловски, Збигнев Прајснер, за прв пат прозвучи нова сцена. Ова дело е и молитва за сите страдања што ни се случуваат особено во последните две години, но и исказ на длабоко сочувство, се вели во соопштението на филхармонијата. Диригент на концертот беше Емил Табаков, а како солисти настапија Билјана Јосифов, Енди Шенлиу, Кина Англија, Бојан Булатович од Србија, Ѓорги Цуцковски, Александар Стефановски, Золтан Борбелј од Србија на оргулји, Каролина Бетер, Германија Србија на соло блок флейта и мешаниот хор Pro Ars. Прајснер е еден од водечките композитори на филмска музика. Во светот на филмот постојат неколку блиски соработки помеѓу филмските режисери и филмските композитори, што резултирало во серија незаборавни и успешни филмови со уште понезаборавна музика. Тука е и соработката на полскиот режисер Кишловски и композиторот Збигнев Прајснер, и тоа во периодот помеѓу 1985-та и 1996-та, започнувајќи од филмот No End, а заедно работеле на 17 филмови. Соработувале и за мини-серијалот Декалог, филмовите A Short Film About Killing, A Short Film About Love, The Double Life of Veronica, трилогијата Three Colors и многу други. Токму за неговиот близок пријател и соработник Кишловски, Прајснер го пишува првото поголемо дело, Реквием за мојот пријател, што го издал во 1998-та за Warner Classics. Истата година, делото ја доживува и својата светска премиера во Варшава. Истото е издадено и на CD и на винил од издавачката куќа Sony Poland. Поделено на два дела, насловени како Реквием и Life, ова е најемотивното дело во опусот на Прајснер. Имено, тој првиот дел од Реквиемот го напишал додека Кишловски лежал во болница на смртна постела. Имаше операција на срцето и се жегуваше што ќе направи кога ќе излезе од болница, но никогаш не излезе. Напишав музика и за неговиот погреб, само за органа и глас, кој потоа го проширив во Реквием. Финалниот дел е молитва за надеж, молитва за сила да продолжи животот. Делото е многу лично, преку музиката токму јас барам сила да продолжам да живеам во таа тажна ситуација, вели Прајснер. Тој е автор на музика за десетици филмови, меѓу кои се Damage, The Secret Garden, Man of God. Неговата карактеристична лиричност и емотивност довела и до многобројни соработки, како со Дејвид Гилмор од Pink Floyd и со Лиза Жерар од Dead Can Dance. Покрај гостувањето на некои негови филмски и нефилмски изданија, пред извесно време заедно со Лиса Жерар го објавија заедничкото издание Memories of My Youth, чии мелодии се инспирирани од полски народни песни од неговото детство.